Тетовирањето како трајно исцртување на тилото со мастило, но и повеќе од тоа. Тетоважата како посебна емоција која сведочи за одредена важност. Од тетовирање како табу тема до уметност која денес ги руши сите стереотипи поврзани со тоа. Зошто не треба телото да се украсува на овој начин? Имено Штип го има еден од најдобрите уметници за тетовирање во Македонија, а од сега и најурбаното студио за тетовирање во негова собственост. 10-годишното професионално работење на Димитар Николовски како тату уметник вроди со простор каде тетовирањето значи задоволство. И како секој значаен јубилеј, така и овде, евоцирањето спомени на враќање на почетоците, моменти кои заземаат значаен сегмент од секој успех. Професионално 10-годишно работење како тату мајстор, што ете, овозможи еден ваков урбан салон денеска да се најдеме и свечено да го отвориме. Ајде малку да се навратиме на првите 10 години. Што причини токму Димитар да се најде како тату мајстор, еден од најдобрите во Македонија? Па Димитар прва у ново бранши да улезе во уметноста, прва како купоничар. Тетовирањето го почна уште од мали години, уште основно школа, ама како хоби, тетовирање на пријатели, на другари, али со теку на времето почнаме малку со тие првени машинки што ги правевме, па се откажа, па у други води улезе у купоничарството и дојде пред 10 години до професионална опрема и желба мали години и пак продолжим со тетовирањето и сега за сега е добро. Ден, година, по година, се подобро и подобро и веќе табуто што го имаше во нашиот град, во нашата држава, веќе почна да се губи. Тетовирањето стана едно модерно нешто што и убаво. Ако порано значеше дека мажите претендираат да се тетовираат, сега забележуваме дека откако го снема ова табу, и жените и девојките доаѓаат и се тетовираат. Забележително ли е ова овде, ете во Штип? Да, можам да кажам дека има повеќе девојчиња кои се тетовираат од претходните години. На времето се знаеше кои се тетовираат и ретко имаше не само девојки и момчиња за тетовирање, али со теку на времето, со интернетот, со запознавањето за тетовирањето. И имаме повеќе интерес и од девојките, и од момчињата за тетовирање. Значи, нема некоја граница кој повеќе се тетовира. Значи, секој што сака да го украси своето тело со некоја добра тетоважа и му значи нешто таа тетоважа, значи, добро дојде до Дуќано и, значи, може да... Ете вела дека тетовирањето е како зависност. Кој ќе стави една тетоважа, потоа непрекидно друг... Вера поради тие разговори што разговарат со пријателите дека демек боли она ова и треба само да дојде и да види дека тоа не е ништо болно, не е ништо страшно и кога стават првата тетобажа видат дека е все окей, дека нема проблеми, дека е не е толку болно, доваѓаат после некој време и правиме втора, трета, четврта и така натаму. Има некои делови од телото кои што е многу поболно тетовирањето, па ако порано тоа се избегнуваше, дали може би сега ова е тренд? Каде најмногу се тетовираат ете заинтересирани? Па, значи, секаде. Значи, нема некое место да кажеме дека тоа е навик да се тетовира тамо или вамо, значи, секаде. Значи, и секој си има замислено дека сака да стави својата тетоважа и тетовираме. Сега има болни места, и помалку болни, значи на ребрата, на тие меките места, на внатрешниот дел од раката е малку поболно, али ништо не е страшно. Значи се. Имаат ли представа луѓето кои доаѓаат овде, доаѓаат со цртежи или ви им помагате па на ногите заедничко решение? Па има луѓе што доаѓаат веќе со цртежи, али тие цртежи гледаме да не ги копираме, да не бидат исти, нешто изменеме, да не биде нели скрос исто, али мене ме радува кога дојде некој со своја идеја, со своја приказка и ја седнеме, составиме ја приказката, тетоважата, склопеме цртежите и потоа преминуваме на украсување на телото.
А, интересно е дека ова семејство на тетовирани лице овде е големо. А, доаѓаат и многу кои што сакаат да се освежат својата тетоважа, но и да ја преименат, односно да ја доцртаат или од поранешен цртеж да направат сосема нов. Да, значи имаме секакви луѓе, значи на времето се правеа некои титуважи што не беа, нели, со некој квалитет, немаше ги таа опрема, тие бои, и сега доаѓаме или да се повторе истата титуважа да се направи или да се покрие. Да се покрие, значи може да се покрие титуважата и да изгледа многу подобро отколку што е била претходно, и со поквалитетни бои, со подобра опрема, и да биде клиентот задоволен, тоа ми е најбитно на мене. И уште една порака, зошто да се биде дел од оваа фамилија на тетовирани лица? Па, зошто да се биде? Сега, кога ќе завршиме снимањето, може да снимате надвор и да видите зошто треба да бидат дел од оваа фамилија. Просто стануваме близки, близки стануваме. Ја имам многу пријатели што сум стекнал со тетовирањето и живеам ден-денес со ние и сме многу добри пријатели. Може да видат и сликата, дека тоа е една фамилија и секој е добродојден у фамилијата. Да, и за консултации, но и за... Да, за се, за се. Јас ви благодарам и ви посакувам многу, многу успешна работа. Фала, фала многу што дојдовте и ви поканувам на журка. Без пријателите секој значаен датум е само датум. За среќа, големото семејство на Димитар Тату успешно ја преточува секоја средба во значаен датум, но и секој значаен датум поддршка и мотив за поголеми успеси. Во секоја големо семејство постои морална поддршка, но и некој кој што е секојаш тука за своите пријатели. Ете и Тони, без неговите две жени, сам доаѓаш овде? Само Тони денеска. Само Тони? Мада кај иде, треба ти двете жени да дојдат. Така. Ете, збор 2 за ова најново студио, кое што на вистина е импресивно уредно. Збор 2. Значи, пред се морам да напоменам дека му беше време на градот Штип да добијат вакво седиште, значи, вакво квалитетно арт студио, како што е Димитар Дънат Тату. Мислам, заслужува да биде темелник Штип, за да биде темелник град, каде што ќе се тетовираат луѓето на по-квалитетно ниво, значи, малку по-горно скаливо. Имаш одбрано свој цртеж, планираш да се тетовираш? Веќе може да се каже дека сум редовен кај Димитар за тие работи и како морална поддршка, но сепак и јас имам едно негово дело. Се надевам дека нема да биде само тоа. А ти дали имаш? Немам, но ете, по ваква импресивни цртежи кои што можеме овде да ги видиме и кои што ги гледат гледачите, навистина вреди да се биде дел од овој студио. Еден од членовите на големото семејство на Димитар Тату, ајде да ги сумираме импресиите, затоа што долги години да се работи и да се има постојано цртежи од Димитар, да се познава како човек и ете да се основа вакво студио, навистина има многу што да се каже. Димитар, најголемиот тату мајстор во Штип, долги години работи аматерски, но може да кажеме со професионални резултати. Еве, по долгогодишното искуство и долгогодишната работа, веќе званично и го даде својот придонес за градот, за новата генерација и за културата која со себе ја носат тетоважите. Колку тетоважи имаш? А, 7-8. Дали навистина е како зависност? Тетовирањето не е зависност, меѓу тоа е некоја сладка болка и сладка навика. Нема тука ништо што предизвикува некаква зависност, меѓу тоа секоја нова тетоважа буди своја приказна, носи своја приказна со себе, секоја тетоважа која човек ја носи на себе му представува, има своја емоција и представува своја патека која е патека од минатото. Еде, што би им препорачал на сите оние кои што ете се двоума дали да направат тетоважи, дали да ја направат токму во Штип? Прво, вака, за тие што се двоумат, можам да кажам дека тетоважата не е толку болна како што е прикажена низ чаршиските муабети. Сепак, тие што имаат тетоважа до сега, знаат што значи да се носи тетоважа. Тетоважа се става ако има конкретна приказна, ако има конкретно значење, а доколку говориме за избор на тетоважи и местото каде треба да се тетовират, единственото место во нашата република, во нашата држава е токму тату студиото на Димитар.
Димитар Николовски целосно ја ужива подршката од Канал Плюс Телевизија, како репрезент на оваа исклучително еминентна уметност, која полека, но сигурно го доживува својот подем и заслужено место. Во центарот на Штип, позади Трговскиот центар на втори кат, овде е стационирано урбаното студио за тетовирање, каде што вашата имагинација се преточува во тетоважа од професионални раце и во професионални услови.